Источниот регион со најстаро и најсиромашно население, интензивниот тренд на секојдневно иселување на младите од државата, регионот драматично го стареат. Овој веќе децениски процес алармантно го намали и наталитетот, па училиштата овде се полупразни. Пример за тоа е последната уписна година кога се запишаа 320 помалку ученици во прво оделение и околу 700 помалку во средно. Првата деценија од интензивните демографски промени на регионот му го донесува статусот со најстаро население во државата. Просекот на жители овде е 42 години за мажи и 44 за жени. Ова потврдува дека во регионот старее се, па статистиката вели дека освен луѓето, овде најстари се и куќите, овоштарниците и стоката. Дали регионот всушност ги живее последните децении? Со текот на времето, географски земено, Источна Македонија ќе се намали наталитетот и ќе исчезнеме како македонци, за жал. Ќе исчезнеме? Ќе исчезнеме, тоа е нормално. Времето кога ќе иде, дека нема да постоиме ние како нација, како народ. За источниот регион? Да, за источниот, па јас сум од тај крај. Тоа штета за нас, за Македонија, тоа штета. Поради староста на населението, стопанството се соочува со ниска продуктивност и неефикасност, што на крајо резултира со затварање на се повеќе фирми и ниски плати. Работниците во регионот се најмалку платени во државата со просечна плата од 16.000 денари. Самата структура на вработените покажува дека се работи за луѓе во поодминати години од својот работен век. Тие веќе својот врв на продуктивноста го има дадено, сега останува само да го доработат оној свој работен век за да го остварат правото на пензија. Апсолутно тоа значи стагнација на платите и намалена продуктивност и во наредните периоди. Има ли генерално решение за оваа ситуација? Спас да се подобри економската ситуација и да се задржат младите тука да работат, а да се намале например стажо, да мислам во пензиите да бидат со помалку стаж да се оде, за да може да се вработат млади на. Нема ништо, идоа они. Гледате само, јас сум од Пробши. И? Нема ништо живо. Како да ги задржиме младите? Ама не може никој, нема пари, деца за 12.000 никој не работи бе. И за 20 не работи бе човек. Дека е така потврдува и фактот што со години наназад повеќе овдешни дечиња се раѓаат и живеат во европските земји отколку во општините од регионот.